Грција во 1904 година започна борбата за Македонија, остварување на големата идеја за реставрација на Византиската империја со испраќање грчки андарски чети во Македонија. Оваа 1908 година е важна за Бугарија, бидејќи таа ја прогласува независноста од Отоманската империја. Кнезот Фердинанд е прогласен за цар. Во рамките на Отоманска империја, во 1905 се случува атентат врз султанот Абдул Хамид II. Веста за големото македонско востание, кое се разви стихијно, ги премина границите на балканските држави и најде одзив во душите и во свеста на народните маси во Европа, кои што акламираа до востанатиот народ и ги натераа владите да се замешаат во работите на европска Турција. Начинот на кој се предизвика и беше изведено Илинденското востание ги фрли во забуна внатрешните дејци, кои во времето што престоеше требаше да ги консолидираат своите редови и повторно да застанат на здрави нозе. Но империјализмот на балканските држави ги создаде елементите кои ја убија самоувереноста на народот. Пропагандите ги урнаа мостовите на револуционерната идеја и заради масовното привлекување туѓи елементи во редовите на организацијата внесоа противречности и расцепи. Пропагандите го забрзаа востанието и го скинаа недозраниот плод на грандиозна епопеја. Во времето што доаѓа, Македонија ќе плати крвав данок од народните маси. Меѓутоа, крвта нема да остане залудна и грешките ќе послужат како поука за една добиена можност на народот и пред се за поколението што доаѓа, кој ќе застане во арената за борба за нов подвиг, за нов Илинден. Македонската револуционерна организација и покрај апсењата и убиствата на нејзини членови и раководители, успеала за 10-годишното дејствување на целата територија на Македонија да создаде широка и стабилна мрежа на легални комитети, организации и вооружена сила. Меѓутоа, Илинденското востание ја променило оваа ситуација. Илинденското востание не ги постигнало посакуваните цели, не го променило статусот на Македонија во рамките на Отоманската империја. Мирцштегските реформи, кои почнале да се применуваат дури во пролетта 1904 година, иако предвидувале реорганизација на османската жандармерија, на судството и на финансиите, не ја измениле суштински состојбата во Македонија. Организацијата доживеала длабоки внатрешни потреси. Дел од членовите на комитетите и штабовите, како и дел од војводите, најмногу од Битолскиот револуционерен округ, веднаш по задушувањето на востанието заминале во Бугарија со цел да разменат мислења за создадената положба по востанието и да изградат ставови за иднината на организацијата. Во поилинденскиот период, македонската организација воопшто западна во една морална криза, која што беше последица, се разбира, на поразот во востанието. Оттука, веднаш по востанието, се отворија многу прашања, нови прашања, се отворија многу дилеми. Едните го поставуваа прашањето за одговорноста за сето она што се случило до тогаш, а другите гледале напред и барале начини и излез како да функционира организацијата во иднина. Она што се случувало на теренот, овај, во Македонија, во внатрешноста, била една од тие тешки ситуации за организацијата. Но можеби исто толку тешка била и задачата на идеолозите на организацијата, членовите на Централниот комитет, револуционерните комитети, оние кои што во време на востанието, при одлучувањето за востание, за време на востание имале голема улога во реализирањето на тоа востание, дека оно, нормално е, почувствувале дека треба нешто да се направи, треба да се разменат мислењата. Ваквите поделби се зголемија, нели, фракционерството, почнаа да се јавуваат внатре сарафисти, после приврзаници на Христо Матов Татарчев. Или полека се формираше некој внатрешен врховизам во организација. Од друга страна пак, Даме Груев, Никола Карев и другите, значи, македонски револуционери, кои што останаа приврзани на својот народ и своето дело, во секоја прилика настојуваа да се вратат во земјата и да ги координира акциите. Треба да се конципира нова програма, нов статут, нов правилник, да се прилагоди на промените кои настанале во Македонија после Илинденското востание, бидејќи дошле и мирстерските реформи, значи ситуацијата започнувала да се менува, требало да се определат, нели, задачите и према тие реформи, и према настапувањето на соседните држави и према големите сили. Дел од раководителите на Битолскиот револуционерен округ останале во округот, меѓу востаниците и населението, за да го организираат надминувањето на последиците од востанието. Дел од раководните кадри уште пред востанието се наоѓале по затворите ширум империјата. Повеќемината од нив биле амнестирани во пролетта 1904 година. Поради нарушените меѓусебни односи во Централниот комитет во Солун, од извршување на својата функција се повлекол Петар Попарсов. Во април 1904 година, преостанатите членови го распуштиле Централниот комитет и организацијата функционирала без своето врховно тело до октомври 1905 година. После Илинденското востание, сите окрузи и нивните раководства почувствувале дека треба веднаш да започнат со разгледување на состојбите во нивните окрузи. Меѓутоа, и сите заедно почувствувале дека треба прво да се направи што, некој план, некоја агенда, што ќе се работи. Задграничните претставници во Софија, Христо Матов и Христо Татарчев, постепено ја губеле довербата кај раководните лица во окрузите и околиите. Различна била положбата на окружните и на околиските раководства. Некои од раководителите го носеле товарот на вината поради прифаќањето на одлуката за кревање на востанието без завршени подготовки, меѓу кои на прво место биле Борис Сарафов и Иван Гарванов. Раководителите и војводите од околиите на Битолскиот револуционерен округ, Никола Карев, Никола Петров Русински, Христо Узунов и Петар Ацев, кои на Смилевскиот конгрес настојувале да ги убедат другите делегати дека организираноста во округот сѐ уште не е созреана за кревање востание, по востанието го изразувале својот револт кон оние кои инсистирале да се прифати ваквото решение. Војводите и четниците од Серскиот и од Струмичкиот револуционерен округ, на чело со Јане Сандански и Христо Чернопеев, како и нивните соработници, групата Серски војводи, и понатаму биле преокупирани со борбата против врховистичките чети, кои продолжиле да влегуваат од територијата на Кнежевството Бугарија во Источна Македонија, создавајќи поширока база и влијание. Во Солунскиот револуционерен округ сѐ било подредено на надминување на последиците од апсењата и репресиите од османските власти по солунските атентати на гемиџиите. Засилените вооружени дејства на грчките андарски чети се заканувале да предизвикаат крвави пресметки со четите на организацијата. Во Скопскиот револуционерен округ, каде што востанието не било масовно, немало ниту голема концентрација на раководители и војводи над море. Но сепак, и тука задушувањето на Илинденското востание ги променило работите, поради засиленото навлегување на српски вооружени чети во северниот и во северозападниот дел на Македонија. Секој поединец во тие поствостанички тешки денови за организацијата и за населението настојувал да го најде своето место во понатамошната дејност над море. Организацијата, освен што била преокупирана со сопствена внатрешна реорганизација, била исправена и пред многу други одговорни задачи. Најмногу време и сили се трошеле околу прашањето за нејзина понатамошна организациона поставеност и функционирањето на нејзините тела, како и за тактиката на дејствување на вооружените сили. Дали ќе се задржи стариот начин на управување и раководење со организацијата, што значи строга централизација по вертикална линија од горе надолу преку Централниот комитет и беспрекорно извршување на сите негови одлуки од сите подолни инстанци, или пак ќе се примени нов метод, каде што иницијативите ќе доаѓаат оддолу, од самата база, а Централниот комитет, нели, ќе биде крајниот извршен орган највисоко. Христо Матов и Димо Хаџидимов станале најекспонираните идеолози на двете спротивставени струи. Една од првите средби на кои биле поставени прашањата за иднината на организацијата било јануарското советување одржано во Софија во почетокот на 1904 година. Кај што се собрале од сите окрузи, иако тоа не било конгрес, не биле делегирани спрема статутот на организацијата, меѓутоа тоа биле раководители од сите револуционерни, речиси, окрузи, кои што во повеќе состаноци ја разгледале ситуацијата во Македонија, во организацијата, положбата на организацијата и што понатаму. Значи, тоа е тоа јануарско советување во Софија, каде што и после подолги дебати околу тоа кој има право, зошто востанието се кренало, под кои околности требало, зошто избрзано или неизбрзано, кои се сега задачите кои престојат, и во една таква, нели, атмосфера, дебата, бил донесен првиот документ, може да се рече, кој важел за целата организација, тоа е директивата за идното уредување на организацијата. Приврзаниците на гледиштето за задржување на предвостаничкото централистичко уредување на организацијата постепено се групирале околу двајцата задгранични претставници Христо Матов и доктор Христо Татарчев. Наспроти оваа група застанале Димо Хаџидимов, Јане Сандански, Димитар Стефанов, кои се залагале за реформирање на организацијата со примена на федеративниот принцип во уредувањето и функционирањето. На советувањето била донесена директива за идната дејност на организацијата, која имала карактер на програмски документ. Целта на организацијата си останувала и понатаму иста, автономија на Македонија. Во нејзините редови и понатаму требало да се привлекува целокупното население, сите незадоволни елементи, независно од народноста и од верската припадност. Во однос на независноста на организацијата и против мешањето на туѓи фактори, во директивата стои јасната определба да не се лаже народот дека Бугарија или некоја друга држава ќе дојде да го ослободи, но да се учи да се потпира на своите ропски, но организирани сили. И што е најважно, и понатаму си останувала целта автономија на Македонија. Значи, за она за што се боревме пред востанието, продолжуваме, ама сега треба да ги прилагодиме сите тие задачи на ново настанатата ситуација и таа директива распратена по окрузите веќе била една насока како да се организираат тие дебати, тие размени на мислења по окрузите, за да се дојде повторно, значи, средбата во Софија и директивата значела дискутирајте, па пак да се најдеме на еден општ конгрес. Значи, тој документ упатувал да се разгледа ситуацијата, да се сите овие прашања кои биле отворени и повторно да се најдеме заедно за да донесеме, нели, една програма која одговара, устав, правилник на ново настанатата ситуација. По ова прво пошироко советување и по донесувањето на директивата, секој од окрузите на свој начин се обидувал да ги консолидира редовите на организацијата и да се подготви за учество на Општиот конгрес на ТМОРО. Во текот на 1904 и 1905 година, сите окрузи одржале окружни конгреси. На 16 април 1904 година, на планината Огражден бил одржан конгресот на Струмичкиот револуционерен округ. Во Струмичкиот револуционерен округ и на конгресот кој бил одржан, со оглед на тоа што тие некако повеќе инклинирале кон левицата и кон соработка со Серскиот револуционерен округ, а веќе идеолог на таа лева струја, кај што повеќе имале влијание социјалистите, Димо Хаџидимов се залагал за децентрализација, дури и федеративно однесување или организирање на окрузите во рамките на организацијата. Била изречена остра критика за задграничните претставници Христо Матов и доктор Христо Татарчев заради непридржувањето на принципите на ТМОРО. Делегатите на конгресот ги предлагале Димитар Стефанов и Пере Тошев за идни задгранични претставници. За делегати на Општиот конгрес биле избрани Христо Чернопеев, Стоју Хаџиев, Иван Илиев Ајдински и Мануш Турновски. За окружен војвода бил избран Христо Чернопеев. Набрзо по Струмичкиот конгрес е одржан Прилепскиот подвижен конгрес, тоа е конгрес на Битолскиот револуционерен округ. Подвижен е наречен затоа што најголем дел од заседанијата се одржуваат по различни села, луѓето што учествуваат на конгресот се движат од село во село од превентивни причини, за да не бидат откриени од страна на властите. За претседател на конгресот бил избран Даме Груев, а за секретар Христо Узунов. Луѓе со голем капитал, морален капитал во организацијата, и на овој конгрес повторно доаѓа до израз овие тенденции за идното управување на организацијата. Притоа Дамјан Груев се залага за задржување на стариот централистички принцип, додека Пере Тошев и Ѓорче Петров со мнозинството делегати се залага за воведување на широка децентрализација во организацијата. За време на овој конгрес се изработени два предлог правилници за организацијата, од кои што едниот е од Пере Тошев и тој е за целосна децентрализација, а вториот предлог е од Даме Груев, но преработен со извесна поддршка на Ѓорче Петров, и тој е некој вид попуштање од онаа строга децентрализација за која што се залагал Груев, значи еден вид на компромис се обидел да направи тој. Двата документи се распратени понатаму до другите окрузи во Македонија на разгледување и, нели, да се изјаснат останатите окрузи по нив, па потоа дури да се оди на еден општ заеднички конгрес на ниво на целата организација. За делегати на Општиот конгрес биле избрани Даме Груев, Пере Тошев, Георги Поп Христов, Ѓорче Петров и Павел Христов. Скопскиот револуционерен конгрес се одржал во близината на селото Кнешево, Кратовско. На него присуствувале дваесетина делегати од сите околии на округот, а со нив пристигнале и повеќе чети, при што во околните села се собрале околу 250 четници. Подготовките за конгресот биле направени под раководство на околискиот војвода Атанас Бабата. Си ги разгледувал специфичностите во округот, но и тој се ги дискутирал истите прашања околу централизација, децентрализација, до каде да оди ингеренцијата на Централниот комитет, борба против српската пропаганда е понатаму доследна, но тука имало влијание и одредени личности кои повеќе инклинирале кон централистичкото и кон она што значи подоцна делење на таа, условно речено, десница. За претседател на Скопскиот окружен комитет бил предложен Даме Груев, кој не бил присутен на самиот конгрес, а за претставник во задграничното претставништво бил предложен Иван Гарванов. За делегати на Општиот конгрес биле избрани Даме Груев, Мише Развигоров и доктор Петар Кушев. Во Солунскиот револуционерен округ биле одржани два конгреса. Првиот во јуни 1905, а вториот од 10 до 13 август 1905 година. Биле усвоени решенија за идната дејност на организацијата, во кои дошла до израз високата свест за посебноста на македонските интереси и за самостојноста на организацијата. Тие се многу јасно изнесени во изградените ставови во однос на дистанцирањето на организацијата од екзархијата како црковна организација која има други цели и задачи, потребата општинските и училишните одбори да бидат избирани од народот и да работат за народот, како и потребата од воведување задолжително основно образование за сите деца. Неопходноста од водење постојана борба против туѓите вооружени пропаганди, српската, грчката, бугарската, и идејата организацијата да ги направи потребните постапки за запознавање на Европа со вистината за состојбите во Македонија, како и издавање гласило за полесно информирање и воспитување на членството. На овој конгрес биле поинаку оценети реформите на големите сили во Македонија и можноста постепено преку нив да се реализира автономијата на Македонија. На овој конгрес е нагласена потребата внатрешната организација да ги опфати и градовите, односно движечка сила на македонската револуција, да станат македонските граѓански слоеви, а четите да не бидат само средство за поттикнување бунтови кои водат до предвремени и неуспешни востанија, туку да го воспитуваат населението за една посмислена масовна револуционерна борба. И во Серскиот револуционерен округ биле одржани два конгреса. Првиот на 1 јули, познат како Вонреден, а редовниот започнал на 29 јули 1905 година и траел една недела. Тој бил одржан на планината Пирин. На конгресот присуствувале 34 делегати, меѓу кои биле Јане Сандански, Стојо Хаџиев, Ѓорѓи Скрижовски, Тодор Попантов, Лазар Томов и други истакнати дејци од Серско. Во овој револуционерен округ, раководните сили се изјасниле за промена на дотогашното централистичко уредување на ТМОРО и за прифаќање на принципот на децентрализација и демократизација на изборноста и одлучувањето. На конгресот биле разгледувани и аграрното прашање, прашањето на образованието, како и борбата против навлегувањето туѓи вооружени чети во Македонија. За делегати на Општиот конгрес биле избрани Јане Сандански, Лазар Томов и Тодор Попантов. Димо Хаџидимов бил идеологот на реформистичко-федеративната струја. Хаџидимов во неговата статија насловена „Внатрешна организација“, објавена во јуни 1905 година во органот на ТМОРО, „Револуционерен лист“, ја образложил програмата, целите и задачите на таа струја, речиси истовремено со одржувањето на Серскиот окружен конгрес. Конечно, во октомври 1905 година доаѓа до одржување на еден општ конгрес на организацијата, познат во историјата како Рилски конгрес, со оглед на тоа што се одржал во просториите на Рилскиот манастир. Конгресот е одржан таму од повеќе причини. Најпрвин, на таа територија можеле да се дејствуваат безбедни делегатите. Меѓутоа, кога веќе го спомнавме тоа прашање, треба да потенцираме дека еден дел од делегатите на конгресот, предводени од Серчани, на чело со Јане Сандански, инсистирале и барале конгресот да се одржи на територијата на Македонија, за да се потцрта самостојниот, независниот карактер на организацијата. Сите се надевале дека тој конгрес ќе донесе, нели, излез од таа ситуација, од таа поделеност, од ова преокупирање само со состојбите во окрузите, дека ќе се направи напори да се излезе од ситуацијата со задржување на целовитоста на организацијата, со поголема ингеренција на окрузите, но и со еден консензус за едно раководно тело. За претседател бил избран Дамјан Груев, а за секретари Илија Балтов и Аргир Манасиев. Во Рилскиот манастир, раководителите на организацијата, војводскиот и комитскиот кадар, дискутирале на многу теми и прашања. И се она што било дискутирано на окружните комитети било опстојно разгледано во функција на донесување на нов статут и правилник на организацијата, односно устав и правилник на организацијата. Жестока била дебатата околу иднината на организацијата, поточно нејзиното уредување и управување. Во сите овие разговори на виделина излегле две фракции. Првата била конзервативната, чиј најекспониран идеолог бил Христо Матов, поддржуван од група истомисленици, кои голема поддршка нашле во бугарскиот врховизам. Профилирањето на другата струја е многу, така, подискутабилно, бидејќи еден од тие, нели, македонски дејци од првиот период, идеолози на организацијата, Христо Матов, се јавува сега веќе како носител на идеи кои што не се во секој пат доследни на оваа внатрешна ориентација и на реорганизација на Македонската револуционерна организација да продолжи без поддршка од надвор. Значи, Христо Матов постепено еволуира, иако како надворешен член на надворешното претставништво во еден период требало да ја брани, нели, внатрешноста и борба против врховизмот и така натаму. Значи, тука е она покарактеристично. Значи, тој почнал да прифаќа и одредена соработка и поддршка на одредени политички фактори во Бугарија, па на екзархијата, имал подруг однос кон екзархијата, кон одбрана на нејзините позиции во Македонија. Христо Матов и доктор Христо Татарчев, поради нивната ориентација, не биле предложени за делегати на Општиот конгрес, но нивните гледишта ги изнесувале и бранеле делегатите кои биле нивни приврзаници. Матовистите инсистирале да не се напушта централистичкиот принцип во уредувањето на организацијата, како и да се применуваат револуционерни, односно терористички методи на борба, инсистирајќи на помош од Бугарија. Другата струја била предводена од раководните дејци на Серскиот и на Струмичкиот округ, на чело со Јане Сандански. Тие барале да се напушти принципот на централизација и да се ограничи евентуалното авторитарно раководење со организацијата и да се даде можност на окружните раководства да одлучуваат преку делегирани претставници во едно заедничко раководно тело. Една од најважните карактеристики на групата околу Сандански била упорноста со која се изјаснувале раководителите против врховизмот и странските пропаганди во Македонија. Се издиференцирале две групации. Едната е за зачувување на стариот централистички принцип, таа е предводена од Дамјан Груев, има поддршка само од неколку делегати и е во малцинство, не може да се наметне. Другата групација е за воведување на широка децентрализација и околу таа идеја најгласни се Серчани, на чело со Јане Сандански, меѓутоа, како најголем практичар во тој поглед, човек кој што ги пишува сите нови акти и правила, е Пере Тошев, кој што доаѓа од Битолскиот револуционерен округ. Оваа идеја е поддржана и од Ѓорче Петров, и тој застанува за демократскиот принцип, така што на Конгресот е прифатена одлуката, значи, организацијата во иднина да функционира на сосема поинаков начин, за разлика од дотогашниот, се спроведува целосна децентрализација од највисоко до најниско ниво, што значи иницијативите ќе поаѓат оддолу, а ќе завршуваат горе кај Централниот комитет. Било разгледувано прашањето околу туѓите вооружени пропаганди во Македонија, како и односот кон таквите групи и струи. На крајот од Конгресот посебен акцент бил ставен и на идната литература и печат, која што би значела едукација на македонското население и негово национално освестување. Но останува непобиден фактот дека најмногу време било потрошено на спротивставените идеи и концепции за идното уредување на внатрешната организација. Бил усвоен и нов устав и правилник на организацијата. При тоа било променето името на организацијата, ТМОРО била преименувана во Внатрешна македоно-одринска револуционерна организација или ВМОРО. Уставот усвоен на Рилскиот конгрес многу децидно ги определува целта и самостојноста на организацијата и средствата за нивно постигнување, нагласувајќи дека Внатрешната македонско-одринска револуционерна организација има цел да ги сплоти во една целина сите незадоволни елементи во Македонија и Одринско, без разлика на народноста, заради извојување целосна политичка автономија на тие две области. Сепак, Во изборот на телата е постигнат компромис меѓу двете струи. Во новиот Централен комитет на ВМОРО биле избрани Даме Груев, Пере Тошев и Тодор Поп Антов, а за задгранични претставници биле избрани Петар Попарсов, Ѓорче Петров и Димитар Стефанов. За редактор на весникот Револуционерен лист бил избран Димо Хаџидимов. Опширниот правилник, донесен врз основа на Уставот, содржел 216 членови, распоредени во 16 глави. Конгресот ги осудил странските пропаганди и дејноста на врховистите, а од генералот Иван Цончев било побарано да го распушти Врховниот комитет. За МИРЦ штекските реформи било оценето дека се недоволни и дека нема да доведат до автономија на Македонија. Посебно било критикувано однесувањето на Борис Сарафов во време на Илинденското востание, кој со земањето парична и друга помош од надвор, како и со неговите односи со некои бугарски фактори, нанел штета на организацијата. А особено, како грев му било земено, неговото последно контактирање со српските владеачки кругови, со српската влада, од каде што зел и пари, и дури го дал клучот за влез на српски агитаторски чети во Македонија. Од друга страна, пак, самиот Сарафов во претходниот период успеал да изнајде начини да се поврзе со луѓе кои што може да ја спасат неговата чест, па во таа смисла тој се потпира на Ѓорче Петров и ја поддржува Сарафов, застанува зад приказната, односно за идејата за децентрализација на организацијата, бидејќи знае дека мнозинството делегати ќе се определи така, па тоа е исплатлива варијанта за него. И на крајот, најголемиот обвинител на Сарафов, во случајот Јане Сандански, излегол со еден предлог кој што речиси ги збунил сите, да се прогласи општа амнестија на сите што извршиле било каков престап во организацијата до почетокот на Конгресот. Буквално сите биле збунети, зошто Сандански предложил таква мерка за Сарафов, кога знаеле дека самиот е најголем негов обвинител. На крајот одговорот го нашле и се наоѓа токму во дипломатските манери на Ѓорче Петров, кој што всушност бил и главен ментор на Конгресот и успеал да излобира помеѓу сите, да дојде до помирување во интерес, значи, на организацијата, да дојде до едно општо помирување, да не се отворат такви прашања и на крајот излезот од ова, значи, прашање кое што можело да повлече многу други прашања по себе, е најден во една таква компромисна формула, која што вели дека се остават од разгледување сите такви престапи, но имаме и дополнително вградување на нова одредба таму, која што вели дека доколку тие се повторат во иднина, тогаш може да бидат реактивирани и старите обвиненија. Рилскиот општ конгрес бил последен на кој се постигнало извесно единство и компромис во редовите на организацијата. Значи, од тој општ конгрес излегле со заеднички документи, со заеднички решенија, тоа е карактеристично. Значи, нов устав, промена на името на организацијата од Внатрешна македонска револуционерна организација, нели, односно Внатрешна македоно-одринска организација од Тајна македоно-одринска ТМОРО во Внатрешна македонско-одринска револуционерна организација ВМОРО. И со единствен устав и со единствен правилник, во кој биле поместени сите определби на тие кои што ја застапувале децентрализацијата во државата и продолжување на одбрана на внатрешниот карактер на организацијата. Меѓутоа, компромисот и договорот меѓу двете крила не значеле и дефинитивен крај на нивните спротивставени гледишта. Сите заминале од Рилскиот конгрес со надеж дека се ќе оди според решенијата и донесениот устав и правилник на организацијата. Но после изгледа само на хартија бил договорот, со оглед на тоа што многу внатре, многу биле присутни разногласијата. Се наметнува прашањето колку сето тоа што е предвидено во правилникот може да се примени на теренот во услови на една илегална организација. Во секој случај, сите акти од Рилскиот конгрес придонеле да се изгладат привремено сите навидом нерешени прашања, Меѓутоа, веднаш по конгресот се покажало дека организацијата тешко може да функционира. По однос на тоа дали Серчани имаат право, дали Матов претерува во неговите, нели, свртувања кон одредени бугарски фактори, бугарската влада и екзархија. Следбеници на тие определби останале и доктор Христо Татарчев, Иван Гарванов, Борис Сарафов, а самиот Христо Матов во своите оставени писмени белешки го посочува и Тодор Александров како револуционер во кого уште тогаш имал голема доверба како моćен, способен организатор. Матов промовирал и една карактеристична определба за средствата и методите на борба на организацијата против грчката пропаганда во Македонија, предлагајќи исти такви жестокости против грчките села и градови, како што применувале грчките андарти, а во таа борба да се инволвира и македонската емиграција во Бугарија, дури и бугарската влада. Бидејќи секој и понатаму инсистирал и работел на теренот да добие што повеќе приврзаници на територијата на Македонија, за да може да обезбеди делегати за идниот конгрес, за да изврши преврат на состојбите во самата организација. Во тој контекст, значи, настанува ново групирање, нови поделби и, иако навидум беа изгладени и закопани сите стари недоразбирања, всушност секој почна и продолжи да работи на своја глава и во прилог на својата фракција во организацијата. И меѓу себе се почнале полемики и напаѓање со тоа што Христо Матов и неговите приврзаници, а меѓу нив веќе бил и Татарчев, еден од основачите, дека претерале Јане Сандански и неговите соработници во прифаќањето на интернационализмот, на федерализмот, на еволуционизмот, дека еве тие веќе ја губат контрол, мислам, врската со старата централистичка организација. На тој начин, во 1906 година нема да има ниту елементарни услови за возобновување на она декларирано единство на Рилскиот конгрес. Тоа е најтешкиот период на организацијата. Болно разидување, растурање на една организација. Додека се одвивале овие натамошни делби и процеси на неспроведување на донесените документи на Рилскиот конгрес, на 23 декември 1906 година загинал членот на Централниот комитет Даме Груев. Веднаш потоа, значи по неговата смрт, веќе се закажани советувањата за идниот општ конгрес на организацијата и на оние претходни советувања во Софија, прелиминарни советувања на кои што требало да се изврши подготовка и договор за текот на конгресот, ќе дојде до пробивање на конгресот. Всушност, оние делегати кои што најдолго време отсуствувале од Македонија и според важечкиот устав и правилник немале веќе право да имаат легитимен статус на делегати, работеле на секој начин да се пробие конгресот со цел да се покаже дека другата група е виновна за растурањето на конгресот. Па така, значи, кон крајот на 906 обидот за одржување на конгрес всушност пропаднал, а со тоа слободно може да се каже дека од тој момент Македонската револуционерна организација за прв пат престанала да функционира како единствена монолитна организација. Во текот на ноември 1907 година, раководството на Серскиот револуционерен округ на чело со Јане Сандански, иако без потврда од Општиот конгрес, донесло одлука да биде извршена смртната пресуда над Иван Гарванов, Борис Сарафов и Михаил Даев. Убиството на Сарафов и Гарванов го извршил серскиот војвода Тодор Паница на 28 ноември 1907 година. Меѓусебните писмени и усни полемики станале поинтензивни. Нападите на струјата на чело со Матов најмногу биле упатувани кон Јане Сандански, но и кон неговите следбеници. Како завршна етапа од ова е свикувањето на Ќустендилскиот конгрес во почетокот на 1908 година од страна на приврзаниците на Христо Матов. Конгресот бил одржан во селото Жабокрт, Ќустенделско, од 5 до 15 март 1908 година. Не биле поканети претставници од Серскиот револуционерен округ, односно реформистичко-федеративната струја на чело со Јане Сандански, поради заострените односи околу убиството на Сарафов и на Гарванов. Не присуствувале струмичките делегати од Струмичкиот револуционерен округ, бидејќи веќе бил притворен Христо Чернопеев поради, нели, обвинувања дека е инволвиран во убиството на Сарафов и Гарванов, и на тој начин два од окрузите воопшто немаат делегати. Конгресот донел резолуција за исклучување од организацијата на петте членови на раководното тело на Серскиот револуционерен округ на чело со Јане Сандански. Не биле поканети да поднесат отчет ниту членовите на Централниот комитет Пере Тошев и Тодор Поп Антов, ниту членовите на задграничното претставништво Петар Попарсов и Ѓорче Петров. За учесниците на конгресот тој бил општ и легитимен, а за оние кои пак немале свои претставници на него, како и за дел од револуционерите од другите окрузи, Ќустендилскиот конгрес не бил легитимен. Тој конгрес фактички е делумен конгрес, конгрес на оние сили кои што го свикале, но без учество на делегати од Струмичкиот и Серскиот револуционерен округ. И фактички тоа е пред Младотурската револуција. Тоа е и крајот на она што некогаш беше Македонската револуционерна организација. И сето она што ќе се случува во престојниот период, разните обиди за нејзино обновување, всушност е борба за наследството на оваа организација, борба за името, борба за моралниот капитал кој што таа го создала и влијанието кое што го имала врз македонското население. Ќустендилскиот конгрес ставил крај на организационата целовитост на ВМРО. До тогаш струите биле внатре во организацијата. По овој конгрес тие дејствувале одделно и двете докажувајќи дека се идејно поврзани со дотогашната ВМРО и дека едната, односно другата, е вистински продолжувач на идеите од првите години од нејзиното постоење.